Охрид не застанува со кампањите за привлекување туристи. По субвенциите за секој донесен гостин на ривиерата, сега Охрид има нов адут во ракавот. Нема мир и спокојство. На туристите Охрид им се нуди како авантура. Балканскиот Ерусалим и градот со 365 цркви оваа сезона е со збогатени понуди за своите туристи. Новото изненадување за посетителите е така наречен авантуристички туризам. За него овој пат ќе разговара со нас Климе, туристичкиот работник од Охрид. Добар ден. Туристички работник, тоа аргат, кажиш, туристички аргат. Што да ви речам сега за авантуризмот во Охрид? Мислам, ова не е нешто ново, да го речиме сега. Авантуризмот во градов постоел од кога постои градов. Ти си помала, не знаеш, холанѓанки порано колку имат идено во Охрид. Авиони и авиони холанѓанки кои ќе дојдет овде на 7, на 10 дена да бидат, како го викаш, Охрид. Тој има така убава авантура, оти знаеш, кратки вези кои ќе бидат со овие галебиве наши, то такви авантури се, то се памтит и се препричават и одма другата година тие ќе ги донесет свои другарки, ќе дојдат со другарка, со едно, тој од колено на колено, од година на година, и тоа е она што го држи градов. Тоа е она што требит да се правит за странски туристи, да се привлекнат, затоа што тоа спаѓат во авантуристички туризам. Во авантуристички туризам исто спаѓат и возење со такси. Да се извозиш ти со еден охридски таксист, тоа е авантура што ќе се памти, што ќе се препричават, што ќе ој кај да му раскажеш на еден, ме разбираш, ќе дојде тој со точаков овде, сака да се качи, тој му илет точаков може, ти не може. Тоа се авантури. Тоа е така. Па, тоа се авантури. Авантури се, да речиме, со ладна вода кој се тушираш. И ќе појде тој, о, туку, опа, ладна, и тоа му е, тие што луѓе што саќат авантура, они саќат со ладна вода. Знаеш, ќе му се стрни мускулатура, не, ќе му се згрчит. Вака ќе се направи. Авантура спаѓат исто и на плажа, лежалка да се најд. Во авантура спаѓат може да пливат, може да веслат со кајчено. Во летно време, во киноно, во бавчине пуштаме авантуристички филмови што се со Индиана Џонс, со тркање со полицајци, со коли, со чкрипки. Во авантура исто спаѓат келнер, да речеме, да прво да можеш да го најш, како го викаш. Келнер да ти дојде, па од кој ќе ти дојде пијачка, па главната работа е кој ќе ти дојде после сметка на кој ќе ти ја донеси, кој ќе те крв, кој ќе ти пушчит, па со лузни си одат. Тоа се тие така вака некои авантуристи од времето што било сега, што топла вода измислија со авантуристички туризам, но добро е, нека имат туристи.